Да се види нормално од едната и од другата страна. Ова ќе го затвориме. Дај ми ја десната рака, ќе ти молам. Постави ја одозгора и левата рака. Држи го овој дел. Добро, држи, ќе те молам. Само кажи ми џинги џонги. Е, одлично. Рековме, тука е оној волшебен прав кој ќе ни дочара. Ќе те молам. Тргни рачињата. Да видиме сега, изволте. Леле, леле, леле. И да видиме уште еднаш. Од ништо, од ништо, од обичен параван што се случи? Се разбира. Само беше доволно џинги џонги. Какво чудо невидено, голем аплауз, браво, да ве слушнам сите, браво. Па од каде се случи ова? И ова е волшебна марама. Да се погледне. И ќе добиеме едно малечко пиленце. Но ова е, Ептен мало, да? Да, ова е сега малку необично ова пиленце. Ептен мало. Ова пиленце ќе го поставиме во овој дел. Тука и оној волшебен прав. Значи, да се види уште еднаш пиленцето. Јас ќе ја затворам оваа кутија и овој дел ќе го поставам во кутијата. Реков уште еднаш, џинги џонги. И веќе ќе добиеме едно Ви се верува ли, а? Значи, ќе добиеме едно пиленце сега. И ќе го поставиме во оваа вреќичка. Пилето во вреќа се става? Да, пилето ќе отиде во самата вреќичка. Значи, оние зборови рековме џинги џонги. Ау, невидена работа од пилето. Се разбира, ќе добиеме само едно бело марамче. Вака е подобро за транспорт, не? Да. Благодарам. После од марамче пак се прави пиле? Да, да. Аплауз невиден, а? Ајде да ги видам супер звездите, брзо да им мапнеме нашите гледачи, да им кажеме како се забавуваме, а? Лудница, невидена работа, ги потрошивме магиите. Ги потрошивме, се разбира. Мистер Магнус, ти благодарам многу што беше денеска гости.